Гратис, гратис. Молите, 2 минути да биде стриктно. Добро, благодарам, колешке. Значи, најпрвин, уште еднаш ќе споменам. Членовите на историската комисија од Македонија, историчари, немаат право, ускратено им е правото и подлегнаа на тој притисок да го користат терминот Македонска историска комисија заради министерот Димитров, кој што како подносител и бранител на Уставниот закон за спроведување на амандманите, јануари 2019 година, ја укина со член употребата во институционална и државна смисла на придавката македонски. Член 2, став 4. Појасно не може да биде. По однос на договорот за добрососедство со Бугарија, дали денес имаме повеќе доверба со Бугарија? Не, имаме поголема недоверба. Дали имаме повеќе разбирање? Не, имаме поголеми кавги и повеќе спорови. Дали имаме повеќе достоинство во односите со Бугарија? Не, имаме секој втор, трет ден се повеќе понижување. Тоа се резултатите од договорот. А министерот Димитров во право е дека држава може да те блокира и без договор, но кога ти ќе им дадеш договор, каде што поддршката не е облигација, тогаш тие ќе го искористат тоа право како взаемна согласност од другата страна да биде блокирана се до оној момент додека не се подчини на земјата членка. Благодарам. Благодарам, колеги пратеници.